Најмалку 118 луѓе загинаа, над 500 се повредени во земјотресот со јачина од 6,2 степени по Рихтеровата скала, кој ноќеска ја погоди руралната, но густо населена провинција Гансу на северозападот на Кина. Кинеските државни медиуми пренесуваат дека 13 луѓе ги загубиле животите, а 182 се повредени и во соседната провинција Чинхай. Според официјални представници, оштетени се над 5000 куќи. 截至12月19日7时55分，地震共造成105人死亡，186人受伤，房屋损毁4782间。 Земјотресот предизвика оштетување на патната инфраструктура, а во прекине снабдувањето со струја и вода. Видео снимки и фотографии во кинеските државни медиуми покажуваат цели семејства замотани во дебели кебиња под отворено небо. Властите поставија шатори на плоштадот во тешко погодениот град, каде во текот на ноќта во епицентралното подрачје беа забележани минус 14 степени Целзиусови. Спасувачките екипи трагаат по преживеани по турнатините, а токму ниските температури представуваат дополнителен проблем во нивните напори. Првите 72 часа според официјални лица важат за златно време за спасување, временски период кој во случајот е скратен поради минусните температури. Властите во Пекинг веднаш интервенираа со издвојување на 28 милиони долари од фондот за помош при природни катастрофи и средствата ги ставија на располагање на провинциите Гансу и Чинхай. Најсмртоносниот земјотрес во Кина во последните децении беше регистриран во 2008 година, кога провинцијата Сечуан се тресеше со 8 степени според Рихтер, при што загинаа 70 000 луѓе.